Пред се сакам да ви се заблагодарам што дојдовте на кампус 4 на универзитетот на филолошкиот факултет и на универзитетот Гоце Делчев во Штип. Затоа што ние имаме еден денес и овие денови имаме еден значаен настан, а тоа е гостувањето на професор доктор Вања Ангелова од Велико Трново од Бугарија како резултат на потпишаниот договор за размена на студенти и професори Erasmus Plus. Од понеделникот професорката Вања е кај нас, наша гостинка. Ние со задоволство констатиравме дека Вања е всушност наша македонка, со оглед на тоа што незината поезија е напишана за Македонија, за античка Македонија, но за тоа ќе ви зборува повеќе професор доктор Луси Караниколова Чочоровска, која што денес ја промовираше незината книга поезија Хераклеа Линкестис. Вчера во вторникот одржа предавање професорката во врска со една за нас помалку позната материја од областта на историската лингвистика, а тоа е за Николај Яковлевич Мар, картвелските кавказските јазици и афетичката теорија. Да, и сега тоа е наишто малце помалку позната теорија за нас, но беше предавањето мощно интересно, инспиративно и токму затоа чувствуваме едно задоволство дека се дружевме овие три дена со професорката, а таа ќе биде наша гостинка до крајот на неделата, па се надевам дека и тие ќе бидат задоволни од престојот во Штип. Оваа година, 2018, излезе препевот на македонски јазик на стихозбирката Хераклеа Линкестис од поетесата, познатата бугарска поетеса Вања Ангелова. Станува збор за стихозбирка која што содржи 56 песни групирани во три циклуса, во која што главно се на еден епски начин, нели, се третира македонска и македонистичка проблематика и тематика. Имено станува збор за најнапред во првиот циклус лоцирање на третманот на оваа поезија, односно хронотопско лоцирање во Македонија или по-конкретно градот Хераклеа Линкестис, основан од Филип II Македонски. Натаму во вториот дел, значи, се опева дел од заправо митското минато македонско, а во третиот дел, односно во третиот циклус поезија, всушност станува збор за третман на македонските династии. Она што е специфично, значи, за стиховите од оваа поезија е имено доминацијата на метафората на каменот, која што јас во рецензијата што ја приложив на промоцијата под наслов Хераклеа Линкестис или за древноста, стаменоста, човечноста и бесконечноста, може да се каже дека доминација има метафората на каменот или символот на каменот, токму како нешто како цврстина, како истрајност, како вечно трајање, и тоа се поврзува со самата природа на поетесата и на професорката, која што за среќа имавме или можност да ја запознаеме овде, дека имено целата оваа поезија изобилува со некоја длабока човечност, предценели женскост, човечност, со една епска нарација во која што се присутни и лирски моменти, и нешто што според нашето видување, се надевам дека тоа е релевантно, ќе ја обезбеди онака трајност и во македонската поезија, затоа што ја имаме, нели, преопштено веќе на македонски јазик, но без друго и во историјата на современата бугарска поезија. Да, прав пат сам во Штип и на универзитетот. Великолепни. Јас зборувам со акцент на македонски, но мислам дека сите ќе ме разберат. Јас сум многу срекна дека сум во овој универзитет, зашто овде најдов не само прекрасни колеги, но и прекрасни пријатели. И мислам дека од сега за напред ние ќе работиме и по Erasmus Plus, и на филолошкиот факултет. Планираме да работиме и на некои проекти во врска со лингвистиката. И мислам дека имаме многу планови за напред кои ќе бидат осуществени и преку Европската унија и преку нашите универзитети. Нели кажете повеќе за вашата работа во Бугарија? Мојата работа во Бугарија е многу, како да кажам,
интересна, защото я се занимавам не само с лингвистика, но и аз съм и член на двата писателски съюза в България, и на Съюзът на българските писатели, и на Съюзът на независните български писатели, и съм секретар по международната дейност на Съюзът, и можем да кажем дека все минава преко мене в Съюзът на нашите писатели. Имахме наскоро и международна конференция, в коя участва много луги от много страни, от Хърватия, от Сърбия, от Македония, от Украина и така натаму. Организацията беше от Движението на светските поети, на кой аз съм член Исто, моят мъж, кой Исто е поет, пише в хайко. Имаше много интересни награди, даже сега, кога дойдохме в Македония, донесохме награди за големи от македонски драматург Зоран Пейковски, една награда от Министерството за култура на Македония, от Фондът за култура, медал на Фондът за култура към Министерството на Украина. Той стана и почесен член на Съюзът на писателите на Украина, още един медал, и го наградивме и со наградата, литературата, награда за поезия и драма Радко Радков, како принц на светската поезия. Така, и сметате ли дека има добра основа за добра соработка со филолошкиот факултет? Изключително много, изключително много, зашто најдовме много общи теми, работиме во много, на много близка тематика, и мислам дека ќе направиме много работи за напред.